Повод за денешната пресконференција е процесот на лустрација. Најпрво би сакал да потсетиме дека процесот на лустрација во останатите бивши комунистички источноевропски држави се реализираше во првите години по смената на режимот, што значи дека 20 години потоа во Македонија сме во реален временски дисбаланс меѓу исправањето на грешките од минатото и предизвиците на новата држава. Социјалдемократската унија смета дека овој процес исто така не смее да има исклучоци, имајќи предвид дека навистина доцниме долг период. Што значи дека периодот од самостојноста до денеска, кога се градеше новата држава, е многу побитен за лустрација отколку тоа што се случувало пред 50 и 60 години. Имајќи предвид дека во овој процес, кој во последно време е навистина многу актуелен, резултираше само со едно единствено решение или одлука, односно обвинение, и тоа токму за човек кој беше на видна државна позиција и со одредени потези не се допаѓаше очигледно на власта, сметаме дека сериозно се сомневаме во селективноста на процесот. Но исто така, имајќи предвид дека станува збор само за еден резултат, со една одлука, сметаме дека овој процес на лустрација е фарса со која власта ќе го злоупотребува процесот и го злоупотребува веќе процесот за своји цели. Затоа Социјалдемократската унија предлага токму во овој предизборен период процесот да се стави во мораториум, а по изборите да се изврши ревизија на процесот и во собранието, значи во највисокиот дом, да се донесе одлука дали на Македонија и треба воопшто процесот на лустрација, меѓутоа на вистински начин да се решава, или ќе донесе став дека нејзин државен интерес е овој процес да не продолжи да се случува, односно да се откаже од процесот, имајќи предвид дека може да се донесе став дека самиот процес може да направи повеќе штета отколку корист. Благодарам.